Процесот на остварување на заеднички цели во една локална заедница тргнува од сеопфатно планирање и определување на приоритетите со утврдување на визија, вредности и стратегии за да излеземе во пресрет на задоволување на секојдневните потреби на граѓаните, за кои како општина сме надлежни. Општина Струмица целосно ги препознава важноста и улогата на образованието во развојните процеси на општината и е свесна за комплексноста на самата надлежност, која опфаќа многу фактори и дејности за различни целни групи и граѓани. Нашата визија дека образованието е темел за слободата и интегритетот на граѓаните опфаќа повеќе перспективи кои се реализираат преку развојот на знаењата, вештините, интегритетот на учениците низ воспитно-образовните процеси, интегрирање на локалните потреби за образование во воспитно-образовниот систем, зголемување на атрактивноста на средните стручни училишта и зголемување на уделот на општинскиот буџет наменет за образованието. Во делот на мерки и иницијативи, Општина Струмица во долгорочното планирање преку соработка со училиштата ќе ја поттикнува креативноста на учениците, ќе ги развива способностите на учениците низ воннаставните форми на настава, ќе ги унапредува просторните и материјалните услови за воннаставни активности, ќе ги зајакнува капацитетите на учениците за лична одговорност и критичко мислење и ќе обезбедува можности за стручно усовршување и едукација на наставниот кадар. Овој денешен настан, кој ги собра младите истражувачи од целата наша држава, е показател дека мора да ги користиме сите можности за поттикнување на учениците за истражувања, иновации и унапредување на нивниот напредок со вклучување на сите човечки и материјални ресурси. Училиштето домаќин во реалното опстојување на една децентрализирана општина, како што е општина Струмица, досега учествувало на многу натпревари, но токму во овој ранг на натпревари има постигнато многу успеси со освоени голем број на први, втори и трети места. Од името на Советот, на градоначалникот и од мое лично име им се заблагодарувам за досегашниот придонес на учениците, наставниците и секако и на родителите за постигнатиот успех и во иднина се надевам дека ќе продолжат со зголемено темпо. Дозволете во оваа прилика да ги поздравам сите учесници кои со своето залагање за истражувачки активности овозможија да се реализира овој настан за лична промоција, но и за промоција на училиштата и општините од каде доаѓаат. Го прогласувам 54-тиот државен натпревар на младите истражувачи од Република Македонија за отворен. И нека победат најдобрите.